најдобрите актери на фестивалот. Кои се најнаградуваните актери во сите конкуренции во досегашната историја на фестивалот? Први на листата се Никола Ристановски и Мето Јовановски со по седум актерски награди. Во 2015 година Мето Јовановски ја доби наградата за животно дело, како осма награда на МТФ „Војдан Чернодрински“. Со по пет годишни актерски награди се Владимир Светиев, кој во 2012 година ја добива и наградата за животно дело, Зора Георгиева со актерски награди добиени од 1967 до 1987, но и со наградата за животно дело во 2001. Кирил Ристоски, кој постхумно 2012 година ја добил и наградата за животно дело како шеста. Бедија Беговска, која во иста година, 2022, ја добива својата петта актерска награда и наградата за животно дело. Тони Михајловски, Јелена Жугиќ и Ѓорѓи Јолевски. По четири награди добиле Соња Михајлова, која за една улога има добиено две награди. За улогата на Сандра Заун добила награда за млад актер Трајко Чоревски и награда за најдобра женска улога. И како пета е наградата за животно дело од 2025 година. Љутфи Сејфула, кој во 1996 ја добива и наградата за животно дело. Олга Наумовска, која 1995 година ја доби и наградата за животно дело, како петта во своето фестивалско портфолио. Љубиша Трајковски, кој наградата за животно дело ја добил 1986 година како прв добитник, со што бројот на фестивалските награди ги заокружил на пет. А понатаму листата ја надополнуваат актерите Александар Думов, Драган Спасов Дац, Елјеса Касо и Дејан Лилиќ.